Днеска е понеделник. Прекрасен августовски ден. И днеска сакам да разговараме на тема верба. Не вера и верба од религиски аспект, туку верба. Впрочем, затоа и јас, мојата керка, така си ја крстив. Иако имав и двојна причина, или мајка ми се вика Вера, меѓутоа да објасниме како јас ја сваќам верата, вербата, но не од религиски аспект само. Иако и тоа е важно. Ништо во животот вие не правите во што не верувате. Ако јас денеска не верував дека овде ќе доживеам прекрасен поглед, ќе доживеам спокој на ова место, кој што е најубавото место во Македонија, немаше да дојдам. Ако вие во нешто не верувате, немајте да го направите. Ако јас денеска не сум се обидел да го препливам Охридското езеро, тоа е само од една причина. Затоа што не верувам дека можам да го препливам. Ништо во животот не правите во што не верувате. А вербата се менува. Некој нас не убедил дека нешто можеме и некој нас не убедил дека нешто не можеме. И врз основа на тоа наше верување, ние тоа го правиме или не. И не знам дали внимавте на реченицата, овде употреби два збора. Убедил и верба. Едно е да не убедат, друго е да не уверат. Ние најчесто се убедуваме едни со други. Зборот да те убедам, значи да те ставам убеда, што викаме не струбичени. А да те уверам, значи да те вдахнувам верба. Зошто? Оти само кога верувам во нешто, јас го правам. Кога некој ме убедил во нешто, тука има повеќе доминација мислата и логиката, но не и срцето. Во верата доминира срцето и емоциите. И затоа е многу битно, ако сакате да постигнете нешто во животот повеќе, првин да поверувате дека вие можете. Секој од нас сака во животот да постигне успеси, дали на спортско поле, дали на предпремничко поле, дали на приватен план, дали како родител, дали како сопруг, сопруга, дали како во работа на некоја фирма. Но секој од нас ќе го направи само тоа во што верува. Еве да ви дам еден пример. Сте чуле ли изреката? Едно јаболко на ден и доктор не ви е потребен. Е, сега да ве прашам, вие сами одговорите се, ако сакате и напишете ми долу, дали некој од вас навистина секој Божи ден јаде по едно јаболко? Оте јас ве уверувам, сите кои што јадат едно јаболко на ден, навистина доктор не им е потребен. Но знаете ли зошто не јадеме најголемиот број од нас едно јаболко на ден? Затоа што не веруваме дека тоа е вистина. И бидејќи не веруваме, не го правиме. Е, за тука е клучното прашање. А што ако е вистина? Прашањето е, дали нешто ве чини да поверувате? Дали воопшто имате било каков трошок, било каква штета, ако поверувате во тоа? Не. Затоа во Библијата е напишано, блажени се оние што поверувале без да видат, зашто нивно е Царството Небесно. Ние, кога и ништо не не чини, дури ни емоција не не чини, а да не зборам за нешто повеќе, ние пак тоа не го правиме. И сваќате дека се е до вербата. Тука е познатиот диалог помеѓу Исус и Свети Тома, каде што кога Марија Магдалена и Дева Марија им кажале на апостолите во недела са бајлето дека телото го нема после распнувањето и дека Исус навистина воскреснал, Свети Тома ги нападнал, дури и шовинистички ги нападнал и на крај им кажал, додека не видам, не верувам. Е тогаш, според Библијата, се појавил Исус и му кажал, обратно е Тома, никогаш нема да видиш додека не поверуваш. Тоа што сакам да го кажам е следното. Сменете си ги вашите верувања. Поверувајте дека што и да правите, каде и да сте, можете неограничено повеќе. Кога ќе си ги смените верувањата,
си ги менувате способностите. Прашете било кој спортист дали додека не поверувал дека ќе постигне спортски резултат, успел. Прашете било кој предприемач и ќе ви каже дека ништо не може да направи додека не поверува прво. Затоа што ако не поверувам, не тргнувам во реализација на тоа во што не верувам. И за крај, запамтете една реченица. Никој во животот не постигнал ништо повеќе од тоа во што верува. Ако не е така, демантирајте ме, пишувајте ме. Но ако е така, ништо не ве чини да поверувате. Блажени се оние што поверувале без да видат. Зголемете си ги верувањата, се што може да замислите, се може да остварите. Животот вас ве сака. Но ако не веруваме и во таа реченица, нема да го земеме тоа што животот не го нуди. А погледнете ова Божја убавина. Се гледам утре.